Na današnji dan, 15. juli 1894. godina, ili pretočno 124 godini, v Kavadarci je formiran prvi od komitetna vnatrešnjata Makedonska odrinsko-revolucionerna organizacija. Ako pogledneme nazad v istorijata, ki vidime deka celata istorija na makedonskiot narod je ispolnet sobuni i vostanja, koji imale za cel oslobodovanje na makedonskiot narod od tuđa dominacija. Така биле кренати Мариовската буна, Карпошево востање, Кресненско востање, Разловечко востање и други. Меѓутоа сите тие завршија безуспешно. Се увидело дека има потреба од формирање на цврста и силна организација која ќе го сплоти, обедини и победи македонскиот народ во борба за негово конечно ослободување. Тоа било причината што една група македонски интелектуалци, револуционерно определени, по долги и сериозни разговори во Солун во куќата на книжарот Иван Хаџи Николов на 23 октомври 1893 година ги удриле темелите на македонската револуционерна организација. Во првиот состав на организацијата влегле Христо Татарчев, Христо Батанџиев, Андон Димитров, Петар Попарсов, Иван Хаџи Николов и Дамјан Груев. Статутот на организацијата го изработиле Дамјан Груев и Петар Попарсов. Според член 1 од статутот, организацијата била тајна и револуционерна и се простирала на територија на цела Македонија. Член на организацијата може да биде секој што е роден во Македонија без оглед на вера и народност. Една од најзначајните определби била извојување на политичка слобода по пат на револуционерна борба. Меѓутоа, значајно прашање било и проширување на организацијата. Затоа во средината на месец јули 1894 година Дамјан Груев посетил неколку града во Македонија. Најнапред бил во Штип, каде му било понудено да работи како учител, но во тој момент услови за формирање на организација немало. Преку Радовиш и Неготино, на 15. јули, Дамјан стигнал во Кавадарци. Тука го побарал Иванче Минчев, негов соученик од Солунската гимназија. Од него побарал да му обезбеди луѓе со кои може да говори за училишните и црковните проблеми во Тиквешката каза. Од тука заминале во куќата на Пане Иванов, главен учител во Кавадаречкото основно училиште, и Јованче Велков, председател на Црковно-училишната општина. Набргу Даме се уверил дека има работа со сериозни и предани луѓе пред кои не треба да има никакви тајни. Тогаш станал и им рекол: «Другари, да не седеме повеќе со скрстени раце и да чекаме како се коват нови пранги за нас. Ние во Солун формиравме организација чија што цел е извојување политичка слобода по пат на револуционерна борба». Тогаш ги запрашал дали и тие би сакале да станат членови на таква организација. Откако добил потврден одговор од сите, Даме го извадил преписот од статутот на организацијата и пред Евангелијето, револвер и кама положиле заклетва на верност према организацијата. Во првиот состав на организацијата влегле Пане Иванов, кој бил избран за председател, и членови Иванче Минчев, чиновник и учител, Јованче Велков, трговец, и Јанаки Илиев Ќуршиев, трговец и кожар. Следниот ден заминале во Ваташкото училиште, каде се формирал комитетот на внатрешната македонска одринско револуционерна организација во кој влегле Тодор Поп Андов, Лазо Сојтериев, Коцо Јорданов, Зарко Димов, Трајче Дубров и Пано Поцев. Со ова Кавадарци ја има таа чест да биде прв град во Македонија во кој што е формиран првиот комитет на ВМРО после Солун, а сите останати комитети во Македонија се формирани подоцна. Во наредната 1895 година Дамјан Груев бил повторно во Кавадарци и бил многу среќен и задоволен што организацијата била проширена во сите, па дури и во најодалечените места во Тиквешијата. Неки ме вечна славата на членовите на првиот комитет на ВМРО во Кавадарци.